Господинот манипулира со одредени реони и бројки. Сакам да го демантирам со тоа што се јавил на претседателот наш на Огранокот во Богданци, кој што експлицитно го одбил, и да му кажам следното, дека манипулацијата дека Гевгелија има огранок, ние, бранителите од Валандово и Гевгелија, се збрани сите во едниот огранок, тоа е Достоинство Богданци. Така да од таму исто нема ништо. Тоа е обична манипулација и обид за лидерство, што значи дека самиот сака да се наметне. Меѓутоа, тврдам дека он нема кредибилитет да ги води бранителите, нити да ги претставуе, бидејќи неговото минато е такво, а и он самиот знае, и бранителите знаат. Ја му порачувам да више не се обидува да према Достоинство било каква работа упати и да се бави со него, бидејќи Достоинство е целиот македонски народ.